Нашиот колега, новинарот Валентин Петрески, веќе 7 години има своје хоби кое полека му станува професија. За првата изцртана шолја, за брендо Тиновски, за креативноста, за љубовта кон правењето шолји, мајци, престилки и што уште не. Разговараме со Валентин Петрески во неговото ателје Тиновски. Сосема случајно и спонтано, буквално во период на многу обврски, кога па истовремено и не бев дел од медиумите, и веројатно ми фалеше дополнителна креатива и паралелно со работата која што ја извршував, одлучив дека не знам, викам нешто одамна не имам правено креативно, а тоа како дете секогаш го практикував по дома, додека нели бев во Охрид, одлучив дека ќе направам некоја шолја, не знам, така ми кликна. Нели обично идеите излегуваат случајно и спонтано и веројатно во некои такви моменти кога сме и понапнати, барем лично кај мене тоа така, и одлучив дека сакам да имам некоја интересна шолја од која што ќе си пијам кафе. И тоа беше тоа. Која беше првата шолја која што изработивте за некого и може ли да не изработите една шолја, па каде видиме што стана прво? Да, може да изработам шолја, ќе биде за утринска на Телма, вајфа. Инако Цеце од утринска на Телма е меѓу првите кои што ми искоментирале за шолјата, и се сеќавам незиниот коментар на Инстаграм кога ја поставив таа првата шолја, ми пиша: Тино, дали си сериозен, дали ова таа шолја од 30 денари? Тоа е таа приказна. Колешката Андријана, која што во тој период беше уредничка на таа, нели долги години се занимаваше со естрада и сето тоа. Таа е првата која што нарача шолја за себе, за уште двајца другари, и после тоа некако започна да се надоврзуваат така сите приказни. Веројатно како во новинарството, нели кога не може да се сведеш на емисија која што ќе има само доктори. Нели со тек на време ќе ти стане досадно, ќе сакаш да воведеш нешто ново. Истовремено сум го слушал гласот на луѓето кои што нарачувале. Да нимате случајно чајник. Јас се размислувам, зошто да не? Достапен е, цртањето е тоа, нели? И така некако се надоврзувале. Потоа кога имаш чајник и шолја, нели, во сето ти фали, не знам, платнено за самиот сет. Па се смислува тоа, па после ти фали кутија. Нели, и така некако се надоврзуваат сите ствари. Па со кафето ти фали вода. Па викаш, добро, за вода, таш можеш и шенца да. И така натаму. Многу е важно порцелан да биде многу чист, за да бојата не се развива, да се исполира, рачно полирање. Значи, многу е важно да биде чист, и после тоа се е ствар на креативност. Има различни техники. Јас како основа користам маркери за порцелан, некако најмногу се пронајдов во тој дел. Има бои кои што се нанесуваат со четка, истовремено во зависност од стилот на што се прави, може буквално многу различни комбинации да се прават. И се е искуство. Честопати знаат да ми спомнат, добро, како може, печатените се, нели? Викам, не, порцелано не е. Како може толку прецизно? И мојот одговор е, не знам. Веројатно искуството си го прави своето, нели? После 6-7 години секојдневно цртање, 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 веројатно веќе го имаш. А на почетокот имаше фрлени шолји кои што не беа добри? Никогаш нема фрлени шолји. Не, никогаш нема фрлени шолји. Секој мој грешен чекор ме водел понатаму во креацијата. Во превод секоја грешка ја искористувам, грешка во наводници, нели, ја искористувам за да од после тоа нешто додадам. И така некако и стилот си се формира. Да. А што правиш сега? Што правиш со маркер? Па обично кога се во мирување, добро е да се искланца. Не знам како е зборот точно. Клацкање, да. Да се измеша. Клатка, да. И сега? Пробуваш? Да. Па не, ми треба малку за самата боја да почне да истекува, нели? И после тоа се црта. И обично кога се прави кастамет нарачка, кога има некоја порака, и например ќе биде на англиски,
викам, ќе ја направиме како сакате, ама ако ви ќе цртаме рачно, дајте да направиме нешто што ќе биде различно од сите останати места. Односно, ќе го има тој кирилчен фонд, ќе го има македонскиот јазик и ќе биде едноставно автентично. И тоа ми се допаѓа, што, знаеш, некако го наметнавме моментот да биде на кирилица. Не размислував за цената, бидејќи мене прво ми беше мерак што некој посака да има шолја. Реално, тоа било стварно некоја символична сума, колку нели да се покрие трошок и сите тие ствари. Никогаш не сум тргнувал тоа и сега ова колку ќе биде. Мислам дека тоа е многу спротивно кога нешто сакате да правите. Според мене, прво треба да го направите тоа за своја душа, како што и беше една од оние луѓе кои што ги среќаваш во тој период кога истражуваш. Девојката работеше во галерија и ме распраша што е како ми е идејата и кога ги кажав, ми вика, Тино, прво прави го за себе, после за сите други. А колку време треба за изработка? Вака просто има, нели? Доаѓам јас, нарачувам, не знам. Па, скупје една шолја да ми направи. Јас генерално секогаш гледам да биде тоа за најбрзо што може, неколку дена, 2, 3, 4, 5 недела дена, во зависност од како ќе успеам, нели, во тој момент да ја направам, меѓутоа знам дека на сите ни се брза. И се трудам колку што може тоа, колку изводливо, нели, најбрзо што може. Бидејќи за секоја шолја најважно е прво да ви дојде идејата, да го имате кликот, после тоа цртањето е веќе лесно. Уште од самиот старт внимавав буквално на сите можни моменти кои што беа. Правев пакување на самата шолја, значи тоа земаш хамер, па сечеш лента од хамерот, па мериш колку е рачката, дебелината на рачката, па тука се сече за да не може да се протне рачката, па горе, нели, хаштагот Тиноски го правев од стапчиња за ражнич, кои што прво ги боев со боја, па ги сецкав, па ги лепев како хаштаг, значи имаше 3 дена самото пакување и после тоа напишано Тиноски. Па етикета со врвка, со... Сега е на друго ниво, меѓутоа е целосно брендирано. Бидејќи мене деталите како човек во секоја професија, и во новинарството, и во приватниот живот, и во Тиноски, ми се многу важно. Каде се има шолји или, не знам, приказни на Тиноски по светот? Има секаде. Има до Австралија, буквално. Европа. Многу е интересно тоа кога ќе ти испратат фотографија од некаде таму. Знаеш, чајници, шолји преку океански се транспортирале, ги ставиле некаде во куферот, ама тоа им било онака кеф и мерак за себе. И тоа ми е многу, многу драго. И уште еден момент кој што ми е посебно драг, кога тие луѓе, имав пред некој период од Австралија, кога корисничка нарача за незината сестра, која што живее во Македонија, направиме персонализирано со порака, со се ежам, бидејќи го знам тој момент емотивен, за да истигне изненадувањето на врата. Значи од Австралија нарачката за некој од Македонија, да. Сестра на... Да. И знаеш што значи тоа? Кога некој таму некаде ти испорачува подарок тука, кој што ти значи, кој што е со твоје лик, кој што е со твоето име, кој што е со порака, која што е напишана и не знам, тоа е нешто што стварно нема цена. Во моментов спремам една нова колекција на шолји, кои што ќе бидат малку поразлични од цел на што до сега било. Ете, тоа ми е една нова идеја и концепт кој што сакам да го пробам, кои што ќе бидат како лимитирана серија и ќе биде тој дизајн. Значи нема да има опции, а може ли со таа боја, може ли со оваа боја, туку ќе има одредена колекција со одредено име како и дизайнерите. Тоа ќе биде тоа, како дизајнерите, да. Бидејќи со физичко студио имам потреба од работи кои што ќе бидат постојано достапни, и моји целосно колекции и нели персонализирани со идеи на останатите. Ето така. Како јас да научам? Знаеш што ти не размишлям вака, па ти можеш одлично да пишуваш светителства. Можам. Нели такви? Да. Ама само петки. За петки си? Друго не се нафаќам. Или десетки. За ина една професорите кои што не ќе да ни пишат петка. Да. Е па добро, оваа наша приказна е за петка. Така, одиме натаму. Мислам дека е 5+. 5+.
Супер. Да. Благодарам. Благодарам и јас.